Още еден интересен гостин кој што го најавивме на самиот старт, ќе се зборуваме со Војслав Димитровски, кој што од предизвесно време, неколку дена прилично ново тазе, е директор на јавното предпријатие Лајка. И конечно да се видиме, да се запознаеме и граѓаните се разбира да ги информираме што се несе до бездомните животни, до уличните кучиња, мачиња и така натаму. Поводот впрочем ни е за една донаторска акција која што ќе се спроведе во утре, но таа ќе оставиме на крајот разговор. Прво добро дојде. Добро најдов. Како е во нова позиција и па добро се запознаваме со тимот, се запознаваме со работата на самото предпријатие. Имаме веќе претходно нели и планови и стратегии како тоа правилно треба да се направи за Војдина, за да го решиме проблемот, односно оставиме под контрола проблемот со бездомните животни. Така да оди по план, секој почеток е тежок, но бараме поддршка, подкрепа и ја добиваме, тоа е најважниот од граѓаните и од градот Скопје и од здруженијата, така да генерално како тим мислам дека ќе успееме да направиме успех. Каква состојба начекавте во Лајка? Во смисла, мислам дека пред извесно време беше таму реновирано, се возобнови, се обновија просториите и така натаму. Да. Има ли услови и може ли да се продолжи баш со новите планови успешно да се реализира? Бете, објектот е во солидна состојба. Самата градба има моменти каде што не се внимавало доволно, така да сега самите вработени имаат поголем труд треба да вложат за да може да бидат правилно исчистени боксовите и така натаму. Но сепак тоа се технички некои недостатоци, иако самиот објект е навистина во солидна состојба. Вработените се луѓе кои што си ги сакаат животните, кои што работат со нив постојано и целта е на самото јавно предпријатие колку што може повеќе животни да вдомиме и колку што може помалку животни да вратиме на улица, затоа што по принцип стратегијата е залови, стерилизира и врати, односно по определен хуман третман на животното се гледа во најбрз можен рок да или да се вдоми или да се врати на место на залување со цел да ослободиме капацитет за да може други кучиња кои што се на улицата да ги третираме, затоа што навистина проблемот е алармантен, многу сме свесни за тоа, секојдневно имаме со состаноци или средби, секојдневна комуникација и со градоначалничката на градот Скопје и со локалните градоначалници во рамките на градот Скопје и навистина постојано сме бомбардирани со предмети, случаи, локации кои што треба да реагираме. Пробуваме да се доекипираме затоа што имаме само едно возило, нели останавме само со едно возило заради некои превземења пред мене пред да бидам назначен, така да сега од градот ни е ветено дека ќе ни дадат соодветно возило, гледаме да имаме барем уште една екипа за заловување со цел поактивно да го решаваме проблемот. Дали според тебе може да се реши тој проблем што се несува до заловување, стерилизирање и враќање назад проблемот со каснување, односно да. Со оние кучиња кои што напаѓаат луѓе? Може да се реши нели долготрајно за да не се размножуваат тие понатаму, да. Но овој проблем со нападите? Да. Проблемот со тие повторно глутница си прават, нели да речеме, се групираат да. И да. Точно затоа овој систем на залови, стерилизира и врати е избран секаде во светот како правилен систем за решавање на проблемот со бездомните животни. Долгорочно, да не се размножува. И ние не можеме да кажеме дека за една година ние ќе го решиме проблемот. Точно заради тоа зборуваме за контрола на проблемот, затоа што сега излезе надвор од контрола. Идејата ни е за некој циклус од 3 до 4 години ние да го ставиме проблемот под контрола. Ќе гледаме оваа година да правиме една масовна акција на стерилизација, соедно со здруженијата и со сите ветеринарни друштва во градот расположливи нели. Ќе гледаме да правиме максимална масовна стерилизација, барем 75% од единките кои што се на улица да бидат стерилизирани и тоа ни е одлична основа за да можеме ние понатаму да го контролираме проблемот, но сепак ние како јавно предпријатие, но и другите институции како што се Агенција за храна и ветеринарство, локалните самоуправи, треба да работиме на подигнување на јавната свест, затоа што ние можеме да многу да работиме и да стерилизираме безброј на кучиња, ако не го спречиме изворот, односно ако не работиме со изворот на проблемот, тоа се домакинствата, така односно е. Домашните кучиња, така ние реално нема да го решиме проблемот. Има ли решение за тоа долготрајно? Да. Имам впечаток и јас, верувам и ти, дека посебно овој период многу кучиња се испуштаат од домовите од страна на собствениците, да. Ги оставаат на улица. Тоа ви е дополнително проблем. И дали може би нешто треба да се промени во законот во смисла да се евидентираат собствениците?
Па, нормално тие да имаат некаква одговорност, затоа што нормално тие ги оставаат, ги напуштаат дел од нив, па ви се создава, вие джабе ке ги стерилизирате оние кои што ке ги фатите, кога ви се појавуваат нон-стоп нови. Така. Кои што не знаеме од кого се, затоа што никада не се евидентирани. Точно да. И затоа начнувам, еве, на неколку гостување последнава недела, да, дека треба се разработи национална стратегија, не само програма на работа на предпријатијето, која што како ние правилно постапуваме, но треба да се развие еден вид на национална стратегија. А има ли таков некој план да се разгледа? Во другите држави така се решава проблемот. Да, нормално. И ние ќе го иницираме тоа. Има други надлежни институции, значи треба еден цел систем на институции да се усогласиме, дека ќе делуваме на еден начин и да делуваме на цела територија на републиката. Со тоа што ако така делуваме за 3-4 години би требало да го ставиме под контрола проблемот. Агенцијата за храна и ветеринарство, кога зборавме нали за чиповите, пред 2 години имаше една убава акција, но таа акција за жал не вроди резултат со кој што реално се очекуваше, затоа што додека траеше акцијата имаше еден вид на подем во чипирање и евидентирање на домашните миленици, после тоа некако се остави на само себе си, на собствениците. Да. Тоа е процес кој што ние постојано треба да го држиме под напон, што се вика, за да може постојано и секоја нова единка да биде чипирана. Тука треба се работи со ветеринарната комора. Секоја единка која ќе биде однесена во ветеринар задолжително, доколку не е чипирана, да мора да се чипира. Побарав состанок со директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство, би сакал да апелираме во оваа насока. Чиповите кои што се уште се во собственост на државата, сега се распределени по локалните самоуправи, траат само до месец април. После тоа веќе не се валидни, односно им поминува рокот на трајање. Имаме голема бројка на чипови кои што се на располагање, така да навистина би требало да направиме брза и итна акција со масовно чипирање, за да може да ги евидентираме останатите кучиња кои што евентуално по било каква причина собствениците неодговорно се однесуваат према проблемот и према домашните миленици, затоа што чипот не е дека ние некој ќе казниме ако му излезе на улица, туку баш спротивно, тој превенира губење на миленикот, одење во некои несакани ситуации или не дај Боже да дојде во јавното предпријатие и така натаму. Па и ќе казните, обично со казни се постигнува резултат. Казната не е голема по принцип за напуштање на домашен миленик и секој би можел да се приушти, но ќе биде на таков начин санкциониран дека да знае дека како. Мислам дека е 15 евра. 15 евра ако го остави. Ако го фатите дека некој го напуштил кучето. Да. Па треба уште на нула минимум две. Добро, затоа треба да работиме многу активно на терен за секој едно куче да може да биде нели санкциониран собственикот кој што го напуштил. Идејата е колку што може повеќе кучиња да бидат чипирани и ако е изгубено кучето, на таков начин можеме веднаш да му го вратиме на собственикот, а не да лутаме па социјални мрежи, па здруженија, па да бараат, па на вој бил, па може да докаже, не може да докаже и така натаму. Тоа е добро за самиот миленик, за веднаш да си го најде домот каде што реално си бил. Така. Се вдомуваат кучиња, видовме еве се актуелно дел од градоначалниците си зема за по дома, но и убава е таа акција и да се поттигне нели јавноста тоа да го прави. Она што исто така сакам да го споменам од ова гостување со тебе, веќе од следниот петок некако ни е ден за домашни миленици и така натаму, ќе презентираме и миленици кои што се од Кајваси, кои што би можела да ги вдомат нашите гледачи. Да. Се разбира, ни спративте вие да го наречеме каталог со миленици, ќе ги запознаеме нашите гледачи и ќе ги поттикнеме нели, да си вдомат некој од нив. Колку е свесност така граѓаните кај нас во моментов за вдомување? Колку кучиња имате? Каков е капацитетот на стационарот? И оно што знам дека се започна и со вдомување надвор, ајде тоа посебно ќе те допрашам. Да. Вака, по принцип имаме определена култура на вдомување на кучиња, но сепак кај нас се многу попопуларни расните кучиња и секој гледа да земе расен миленик без разлика некогаш дури не внимаваме дали веќе кога ќе избереме расен миленик дали тој расен миленик има педигре или нема педигре. Педигрето не е за ние да се пофалиме дека нашето куче е расно и така натаму, туку е за заштита од наследни болести кои што евентуално или не дај Боже блиско сродство на родителите од кај што го взимаме кутренцето. Така да во таа насока ја би апелирал веќе доколку се одлучат луѓето да земат расен миленик да го земат веќе со сите нели документи кои што му следува. Ние промовираме вдомување на
нерасни милиници, односно милиници кои што или кучиња кои што се земени од улица, кои што на било каков начин се најдени на улица, на правилен начин се третирани од страна на прифатилиштето, значи тие се стерилизирани, тие се прво се прави ветеринарен преглед, се прават тестови за заразни болести, се прават тестови за зоонози и во секој случај куче кој што ќе ги помине сите се прави тест за социализација, да видиме кучето да не е случајно агресивно и така натаму. Со сите тие карактеристики веќе кучето се носи во одделот вдомување и во моментов мислам дека имаме околу 50-60 кучиња кои што се спремни за вдомување. Би требало да им, односно ми се заблагодарувам и на индивидуалци кои што посвојаа во последниот период, но и на здруженијата затоа што голема експедиција на кучиња направивме, односно здруженијата ги повлекоа и всушност тие најголем дел од кучињата ги вдомуваат во странство. Затоа што реално веќе кај нас секој кој што имал желба да вдоми или најголем број од луѓето кои што имале желба да вдомат веќе се вдомиле. И не ни е многу голема државата, имаме огромна популација пак на домашни миленици. Во кратки црти, за тоа вдомување во странство, многу луѓе се чудат. Ја, например, имав прилика да знам зошто тоа се прави, така натаму да појасниме на гледачите. Зошто македонско куче се праќа дури во една Англија, да речеме? Нели сите коментираме што таму да не нема да си вдомат, па треба од Македонија да вдомуваат? Да. Зошто се прави тоа? Прво, зошто вдомуваат од, да речеме, од Англија македонски кучиња? Да, прво да кажеме дека цената некогаш е многу повисока од било која куче со родовник, со педигре. Работата е што луѓето пробуваат да бидат хумани, пробуваат да помогнат на определено куче и всушност не само добиваат прекрасен домашен миленик, туку добиваат и една приказна или лична сатисфакција дека спасиле живот. На таков начин самите здруженија успеваат да вдомуваат кучиња, имаме вдомувано кучиња буквално на сите континенти во светот од Македонија и тоа за жал сме еден непресушен извор на кучиња, а нашата цел како ЈПЛАЙКА и наградот Скопје е да пробаме тој непресушен избор да го ставиме под контрола и понатаму да може да немаме ваков проблем со кутринјата. Би сакал еве во оваа прилика да им се заблагодарам и на Зоолошката градина, новото раководство на Зоолошката градина. Вчера имавме убав состанок. Произлезе една убава идеја, значи овој каталог кој што ќе ви го представиме на вас и се надам дека во иднина ќе соработуваме на редовна основа. Каталогот ќе биде на определени монитори ставен и во самата Зоолошка градина. Да, секој сите луѓе кои што се имаат, нели, таму доаѓаат луѓе со млади семејства и така натаму, ќе постојано ќе гледаат кучиња кои што се веќе спремни за вдомување и на таков начин да пробаме да вдомиме колку што може повеќе кучиња во правилен дом. Значи ние не даваме куче на секого, туку навистина правиме интервју со луѓето кои што сакаат да вдомат куче, ги прашуваме за нивните услови, за нивните работни навики, за нивниот карактер. Сериозни, не после месец дена да го остави на улица. Ете, така, на таков начин ние веќе добиваме впечаток за човекот за каков тип на куче и може би тој навистина дошол да сака некаков голема раса на куче, но ние да прецениме дека он нема услови за таков тип на куче да чува во условите кои што ги укажал и да му посочиме евентуално друго кутре или други кутриња од кои што би можел он да избере за неговите потреби со цел утре кучето да не се врати повторно на улица. Така. Отворени сте за сите оние кои што сакаат да ме посетат и да си одберат директно од кај вас. Така? Да, тоа останува. Да, да. Добро, ајде сега за донаторската акција, односно она што ни беше и повод за разговор. Да. Значи, донаторската акција утре во сабота од 2 часот до 5 часот во кафе бар Цреша се одржува, тоа е на иницирање на самите здруженија, нормално во соработка со ЈПЛАЙКА, поканети се буквално сите луѓе кои што се љубители на животни, таму повторно каталогот на кучиња ќе биде изложен, ќе има определени ракотворби од активисти, луѓе, индивидуалци и така натаму кои што сакаат да донираат различни средства, секој кој што сака може да дојде да си купи некаков сувенир, па после да го поклони да на, не знам, за нова година, празник и така натаму и така натаму. Делот дури има и фирми кои што се заинтересирани и сега правиме еден тип на ете пријателите на Лајка, буквално од приватниот сектор. Така да на самата манифестација ќе се спомнат првенците во таа наша соработка. Не знам колку е соодветно тука на телевизија да ги спомнуваме, но сепак таму, да, но сепак таму ќе бидат спомнати и навистина дел од нив да донираат основни средства, но дел од нив ќе донираат и можеби други дополнителни средства за да ја подобрат функционалноста на јавното претпријатие. Така, Војслав, ти благодарам за запознавање со сева доволно, а и многу битни информации соопштивме на гледачите. Рековме, соработката си ја продолжуваме, се она што ви треба како поддршка медиумска ја имате од нас, а од вас ни треба
требаат сите оние миленичиња кои што треба да си најдат дом за да ми ги презентираме на гледачите, па и нормално за овие празници да усреќиме семејство да. Со домашно миленичиња. Благодарам многу за поканата и навистина би сакале да ја продолжиме соработката. Отворени сме да дојдете и кај нас да снимите, да направите прилог. Секако. Да видите колку се среќни кучињата всушност внатре, значи не е тоа, ми кажа во неколку прилики, дали е тоа тажна слика, не сакаме да дојдеме, има многу тажни. Не, навистина се кучињата се пресрекни, сите се шетаат на каишчка. Стварно е убаво да дојдете да видите. Така. Не е како по филмовите што не е како по филмовите што гледаме, лошо, да. Дека затвор за кучиња. Добро. Уште нешто да потсетиме утре, она акција хумана во рече Кафулеја Цреша, тоа е Бонјаковец од 14 до 17 часот, сите љубители на животни, таман викендов можете да се прошетате, нема да врне, убаво ќе биде времето. Фала ти. Фала и многу.